Во 2010 година извезена е рекордна количина на земјоделско-прехрамбени производи, а најмногу се тргувало со земјите од ЦЕФТА и Европската Унија. Според статистиката на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, минатата година извезени се производи во вредност од 424 милиони евра. Ова го соопшти заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Перица Ивановски. Според податоците за надворешно-трговската размена со земјоделско-прехрамбени производи, добиени од Државниот завод за статистика, 2010 година е една од најуспешните години за македонскиот земјоделско-прехрамбен сектор во последните 20 години. Имено постигнат е историски највисок износ на вредноста на извозот на земјоделско-прехрамбени производи реализиран досега, кој за прв пат преминува 400 милиони евра, односно износ од 424 милиони евра, кој што е за 66 милиони евра повисок од износот на извезените земјоделски производи во 2009 година. Како резултат на ова, трговскиот дефицит со земјоделско-прехрамбените производи е намален за 34 милиони евра или за 23,5% во однос на 2009 година. Како што потенцираше Ивановски, најголемо учество во извозот има тутунот, а вкупниот извоз на оваа суровина била 93 милиони евра. По тутунот следува извозот на зеленчукот, чиј приход изнесувал 65,7 милиони евра, од овошјето 39 милиони, а од виното 38 милиони евра, од преработен зеленчук 20 милиони евра. Најмногу се увезуваше месо, и тоа за сума од 75 милиони евра. Вкупната економска размена на земјоделско-прехрамбени производи изнесува 955 милиони евра.